Не дозволувајте времето да ве изненади. Затоа бидете навремено информирани со Метео, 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 Велес, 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 Велес. Секогаш чекор пред времето. Метео Велес, 16 април 2022 година. Ќе видиме на оваа видео анимација, овие бројки ќе покажуваат каде најмногу ќе има наврнато. Значи, ова е акумулација на наврнат дожд, кога ќе си започнат врнежите, речеме, од вечерните часови, па се некаде до кај вторник, вкупно би наврнале на врнежи некаде околу па и над 40 литри, до кај 50 литри наврнат дожд. Но, реков, до кај вторник. Во текот на утрешниот ден ќе има над 20-тина, близу 30-тина литри и нешто понеделник, така да некаде на 40 до кај 50 литри ќе има наврнат дожд во државава. Можно некаде да има и повеќе. Ќе има краткотрајни локални врнежи од дожд, некаде ќе бидат поројни, некаде ќе бидат послаби, некаде може нема ич да заврни. Гледаме дека сината боја покажува послаби врнежи, зелената боја појаки врнежи, а додека жолтата и портокаловата боја ќе има поизразени поројни врнежи од дожд, снег на високите места над 1000, 1200 метри. Силен, умерен ветер, а на места, реков, и силен ветер, над 60 на 70 километри во текот на ноќните и во текот на утрешниот ден и нешто понеделник. Понеделник, вторник, среда, ќе има утрински негативни температури, но затоа од кај вторник преку деновите во текот на следната недела ќе има затоплување. Метео, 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 Велес, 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 Велес.